Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски. Во наредните 8 минути со вас ќе биде Јулија Велковска. Во оваа емисија парламентарци од Канада и Романија наградени на конференцијата на Обединетата македонска диаспора. Но најпрвин на новите вести. Остри зборови од американскиот председател Барак Обама по критиката дека бавно и неадекватно реагирал на нафтеното излевање во Мексиканскиот залив. Во ТВ интервју рече дека разговарал со рибари и експерти од регионот за да утврди кој треба да биде казнет. Ја бранеше и својата улога во кризата, велејќи дека трипати го посетил регионот и дека ова не е театар, ниту пак дека неговата работа е да ги забавува ТВ аналитичарите кои се бават со кризата. Американскиот подпредседател Џо Бајден, кој е во тридневна посета на Кенија, е оптимист дека раководството на оваа земја ќе ги примени политичките реформи, што за возврат ќе отвори простор за поголема помош и инвестиции од САД. Бајден ова го изјави по средбата со председателот Мвай Кибаки и премиерот Раила Одинга. Бајден предходно го посети Египет, а наредната станица му е Јужна Африка, каде ќе ги представува САД на отварањето на светското фудбалско првенство. Американската државна секретарка Хилари Клинтон во рамки на јужноамериканската турнеја е во посета на Еквадор, каде ќе разговара за американската политика кон земјите во регионот. Клинтон потоа ќе посети Колумбија, каде ќе оствари средби со председателот Алваро Урибе и двајцата председателски кандидати на престојните избори на 20 јуни. Клинтон предходно во Перу ги повика земјите членки на Организацијата на Американски држави да го реструктуираат буџетот. Долгогодишниот и најстар известувач од Белата куќа Хелен Томас ненадено замина во пензија по контроверзната изјава дека израелците треба да си одат од Палестина, додавајќи дека треба да се вратат во Германија, Полска или САД. 89-годишната Томас во кариерата има известувано за вкупно 10 американски председатели. Таа изрази длабоко жалење за изјавата. Директорот на Apple, Стив Джобс, ја представи најновата верзија на популарниот iPhone на конференција во Сан Франциско. Но не беше се мазно, бидејќи наводно премногу луѓе во салата користеле бежичен интернет, Джобс имаше проблеми да ги прикаже разликите на новиот телефон со неговите предходници. Како и да е, тој успеа да напомене дека во последниве 3 години Apple продал преку 50 милиони телефони. На втората глобална конференција на Организацијата Обединета Македонска диаспора посебно беше одбележан трудот на двајца парламентарци во странски држави кои работеле на ставање на Македонија на тамошната политичка мапа и парламентарна агенда. Во серијата прилози од собирот во Торонто, што се одржа изминатиот викенд, Лилица Китановска денес ви ги представува Луи Темелковски и Лијана Думитреско. И тие кажа. И тие кажа, разберете го ова, господине Темелковски. Вие правете го тоа што сметате дека треба да го правите. Ние ќе го правиме тоа што сметаме дека треба да го правиме. Но знајте дека ќе работиме против вас за да не бидете повторно избран на следните избори. Така, анимираниот Луи Темелковски, првиот член на канадскиот парламент со македонско потекло, им раскажа на присутните на конференцијата на Обединетата македонска диаспора за патот што го изодел до признавањето на Македонија од страна на Канада во септември 2007. Кога имал прилика лично да му се заблагодари на премиерот Стивен Харпер, дознал за големиот притисок од грчкото лоби да не се донесе таква одлука. Темелковски му ја ставил раката на рамо, раскажува тој, и му рекол. Господине премиер, македонците се зад вас. Темелковски на вистина ги изгубил следните избори, но неговата заслуга диаспората ја овековечи со награда за јавна служба, за која тој вели дека им припаѓа на сите македонци. За цел македонски народ, за целата работа што во минатите 6-8 години ја имаме изработено тука во Канада, во диаспората за Македонија. Романија во моментов е единствената членка на Европската Унија и НАТО, што официјално го признава македонското малцинство во земјата. Голема заслуга во тоа има Лијана Думитреско. Обединетата македонска диаспора и се заблагодари со признание за работа во областа на човековите права.
Имена во 2002-та успеала македонците да бидат ставени во официјалниот попис на Романија и во 2008-та издействувала да се добијат државни пари за образованието на македонски јазик во основните училишта во Романија. Таа е автор на книга за историјата на македонското малцинство во Романија. Добар ден, македонци. Hello, everybody. Светското фудбалско првенство во Јужна Африка, првото што ќе се одржи на овој континент, донесе вистинска фудбалска треска во земјата која ги број деновите до отворањето. За треската нема спас, таа сигурно ќе ги зафати и стотиците илјади посетители. Јужноафриканските фудбалски обожаватели живеат за спортот. За нив секој меч представува забава и без оглед на исходот, тие слават со песна и танцување. Пресрекни се и производителите на знамења. Најпопуларното знаме, јужноафриканското, се разбира. Сада Маки самиот се опишува како фудбалски обожавател број 1, ретко пропушта надпревар. Сакам фудбал, роб сум на фудбалот, пијам фудбал, спијам, јадам со него. Маскотата на мундијалот, Закуми, веднаш стана хит. Вувузела ќе биде популарен предмет на претставното првенство, иако креираше контроверза. Се работи за долг, пластичен рог, што испушта карактеристичен звук. Но кога во вакви рогови истовремено дуваат и лјадници навивачи, играчите од спротивниот тим се жалат дека тоа се одразува на нивната игра. Имаше и повици за забрана, но ФИФА одби да го стори тоа, велејќи дека рогот е дел од традицијата на Африка. За светското фудбалско првенство е креиран и специјален танц, наречен диски, именуван по локалниот термин за фудбалот. Нема спас, Јужна Африка е во фудбалска треска. Јужна Африка измина долг и трнлив пат до тоа да стане домаќин на светското првенство. 45 милионското население настанот го смета за признание и голема гордост. Со ова говориме во утрешната емисија. Утре во News Flash, долг пат на Јужна Африка до мундијалот. Нелсон Мандела лобираше земјата да биде домакин како начин за натамошно расно помирување. Гледајте утре во News Flash. Ова беше се за денеска, кога гледавте News Flash на гласот на Америка на Македонски, а јас сум Јулија Вилковска од студиото во Вашингтон. За најново од сат и од светот посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер.